Гласачите кои се болни или немоќни можат своето избирачко право да го остварат во своите домови, доколку предходно за тоа достават известување до Обштинската изборна комисија во Обштината каде што живеат. Во тој случај, избирачкиот одбор ги посетува во нивниот дом и ја спроведува целата постапка за гласање во домот на гласачот, при што е должен да му обезбеди тајност на гласачот при остварување на неговото право.